Првата локација ни е Скопско Кондово. Веднаш до селото може да видите дека има ненормално многу ѓубре, веќе ова никој не го изненадува. Во оваа депонија до селото е реката Вардар. И сега многу е веројатно дека сите оние пластични шишиња што ги гледаме во центарот на градот, кои што никој не ги средува, доаѓаат практично и од оваа локација. Гледате како сметиште пред влезот на главниот град на државата. Значи, кај да погледнете е ѓубре. Ваква река во Европа не постои. За жал, не можеме да се справиме со овој проблем. Може некој да не се сложи со мене, меѓутоа треба да побараме помош. Гето на Вардар, во близина на Расче, изворите за питка вода на Скопје, го најдов и овој морав да го снимам практично. Ова е во најубавите делови на Македонија, изворот Расче, заштитено подрачје, каде што треба да биде се уредно, видите колкава депонија има. Тамо право е реката Вардар, видите во што си ја претворивме државата. Меѓу селото Јегуновци и Радуша сме. Тука десно од мене е Вардар. Видите како се загадува нашата река. Погледнете оваа депонија што завршува директно во водите на Вардар. И сега овие пластики што ги гледаме тука, по течението на Вардар, малце кој ќе се зголеми нивото на водата, ќе си дојдат у Скопје и ние после да не се чудиме од каде ни е проблемот. Сега практично се наоѓаме негде помеѓу селата Сиричино и Желино. Вардар поминува покрај Желино да видиме тамо каква е ситуацијата. Меѓутоа видите што сме направиле во природата помеѓу овие две села. Поред целиот пат, колку и да се движиме, гледаме само ѓубре. Миризбата не мора ни да ви кажам како е, претпоставам. Меѓутоа, ова што си го правиме самите себе, тоа е... Мислам, погледнете кај да се свртите само ѓубре. Ова не е нормално, ова не е нашата Македонија и не смееме никогаш да се помириме ова да е сликата за нас. Неверојатно, не ни помислов дека до толку може да е. Просто неверојатно. Еве Македонија, библиска земја, членка на НАТО. Пораз